Со скандирање стотина средношколци од Пробиштип, Свети Николе, Виница, Кочан и Радовиш побараа да се врати стариот закон за училишен превоз, во спротивно најавија бойкотирање на наставата. Објаснуваат дека со измените нема повеќе ученички превоз од дома до училиште. Сега се принудени да патуваат исклучиво со редовни автобуски линии. Многу од децата треба да стануваат рано и да пешачат 3 до 5 километри за да стасаат до автобуската, додека пак навечер некои од автобусите тргнуваат многу доцна и пристигнувањето дома е после 22 часот. Ние треба да стануваме во 4:30 за прва смена, некој превоз до 15 за 6. Тука сме во 6:20, имаме цел сат и нема што да правиме ние тука во Штип. Воопшто не ни дошол превозот за втора смена во Чешиново и околните села. Првиот автобус што поминал не дозволи тие да се качат и рекол дека друг ќе дојде и уште нема дојдено, некои веќе дошле со стопер. Средношколците добија поддршка и од автопревозниците, кои тврдат дека со измените во законот донесени во 2018-та, околу 200 превозници од целата држава ќе останат без работа. Они ако сакат да работат со линијски превоз, нека ги дозволат и ние да работиме со линијски превоз. А ние како други превозници со посебен линијски превоз не можеме да влеземе во нивните линии пошто сите линии ги имат они земано. Од општината категорични дека средношколците се изманипулирани и стариот закон со кој им беше обезбеден превоз од дома до училиште не може да се врати. Согласно таа рамка што претходно општината ја користела, таа рамка е веќе истечена. Ние, учениците бараат нешто што е спротивно на законот. Ова ми дава за право да помислам дека сите овие ученици се поттикнати токму од овие превозници што досега го вршеа превозот. Средношколците најавија протести и бойкотирање на наставата. Со овој проблем директно се засегнати над 1000 ученици од регионот.